Јафрим гаши од движењето Беса, затоа бидете со нас во следните 30 на минути. Господине Спасовски, докаде се преговорите за составот на идната влада? Ние разговаравме пред добивањето на подписите за мандатот начелно за принципите, за тоа што треба да исполни како очекување идната влада. Разговаравме за стратешките правци, за исполнувањето на тие стратешки интереси на Република Македонија. Сега во моментот разговараме, односно еве се подготвувавме за конституирањето на собранието, кои иницијативи да ги превземеме и така натаму. И очекуваме дека после добивањето на мандатот можеме конкретно да седнеме да ги договориме сите можни отворени прашања кои што се однесуваат пред се за составот на владата, поделба на ресорите, кадровските решенија, се тоа што е необходно да биде поднесено. Расчистено ли е прашањето дали Беса ќе биде дел од владата? Разговараме со сите политички партии, нашиот став е дека и Беса треба да биде дел од владата, од едната влада која што ја правиме, реформска влада. Има резерви кај другите партии околу тоа прашање? Не, разговараме апсолутно отворено за сите прашања, нема никакви резерви, заради тоа што ако сакаме да бидеме вистински партнери, ако сакаме да бидеме партнери кои што ќе работат во интересот на граѓаните, не, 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 кај вас резерви, дали има кај други резерви околу тоа прашање? Кај никој од политичките партии. Таква основа на разговори имаме да бидеме пред се отворени и да не поставуваме резерви во однос на било кое прашање кое што би било од интерес на државата и од интерес на иднината, реформите и така натаму. Што може да донесе посетата на Хани на тројката европратеници во вторник? Тоа е ден кога ќе биде координацијата кај Велјановски. Многумина мислеа дека Хан ја темпира посетата да биде ден по евентуалниот избор на председател на собранието. Очигледно тоа нема да биде така. Во такви околности може би ќе беше очекувано дека сиот притисок и фокус ќе биде на Иванов. Дали овој пат, како да кажам, паѓаат очекувањата и околу посетата на Хан? Не паѓаат очекувањата. Мислам дека и комесарот Хан и европратениците кои што ќе дојдат заеднички, ќе разговараме и за овој момент на создавањето на владата, меѓутоа и за иднината, за идните реформски приоритети, она што ни останува како сериозна обврска. Знаете, оваа битка е битка која што е сега во моментот, меѓутоа ние треба да биеме многу позначени битки во напредокот на Република Македонија, враќање на вистинскиот пат и така натаму, затоа ќе ни треба постојана комуникација. Јас очекувам дека и овие средби со европратениците и со комесарот ќе бидат искористени во вистинска насока на потребите на државата. Денеска беше соопштено дека Министерството за локална самоуправа ги известило општините дека нивниот мандат ќе продолжи до 15 мај, иако не знам кој е основот за сето тоа. Но и до 15 мај веројатно е многу тешко да се очекува дека ќе имаме нова локална власт. Што ќе се случи со локалните избори? Рокот за нивно распишување во редовните термини помина. Прво, денеска го видовме ние соопштението и соопштението е во насока дека и граѓаночалниците и советите мора да ги извршуваат своите функции до денот на одржувањето на изборите, односно до изборот на новите граѓаночалници, односно новите совети. Зошто е тоа така? Ако имаме во овој момент пратеници кои што се со верифицирани мандати во собранието седат на министерски места, ако имаме премиер на државата кој што е избран пратеник, верифицира мандат и се уште обавува функцијата премиер, за да има некаков континуитет во државата и министрите, што јас не се согласувам. Мислам дека не е можно во исто време да бидете пратеник и да обавувате функција министер. Тогаш мислам дека нема причина да се поставува прашањето дали градоначалниците не треба да ги извршуваат своите функции до изборот на новите градоначалници. Така да, но тоа веројатно нема да биде до 15 мај, тоа ќе биде веројатно од тоа што се роковите, од тоа што се законските можности, очигледно е дека нема да можеме да тоа го реализираме до 15. Премногу време се потроши сега во овој момент на составот на владата. На Македонија е потребна влада час поскоро, за да можеме
сите понатамошни активности да ги спроведеме. Мислам дека ВМРО ДПМН во овој период пред се со притисокот, со одлуката која што ја донесе Иванов и така натаму, и едните и другите кумуваат да работите се комплицираат во државата без да добиваат завршат. Начално се разговор